Единствената грешка или единствената забелешка, што вие, се разбира, не очекувам јавно да ја кажете, но што може би сте ја донеле како заклучок кон искористувањето на правото на говор на колешката Бети Стаменковска-Трајковска, е што таа предолго за ваш вкус говорела на седницата, на актуелнава седница на Комисијата за избори и именувања, но кој колку ќе говори, дали некој предолго говори, ние може да си поставуваме забелешки во нашите семејства и тоа дали нашите сопрузи, сопруги, деца, пријатели, роднини предолго говорат кога ќе бидат дел од некои наши семејни собири, е наше право и може да се упати таква забелешка, но ако пратеник реши да е мотивиран да говори 5 минути или 5 часа или 15 часа, тоа е негово право и не може никој да го прекинува. И затоа сметам дека врз основа, пак ќе кажам, на деловникот, каде што секој пратеник има право да му бидат обезбедени соодветни услови за вршење на функцијата пратеник, се во потполна подкрепа, одат во потполна подкрепа на правото на колешката Бети Стаменковска-Трајковска да продолжи со својот говор и да ги дозаврши своите аргументи за кандидатот Јовески, затоа што и ние како членови на оваа комисија не само што имаме право, туку имаме и интерес да слушнеме што се уште има да каже колешката Бети Стаменковска-Трајковска и тоа може многу да влијае на нашата крајна одлука, може би ќе влијае и на вашата, но на крајот од криштата и да не влијае, јавноста има право да го слушне секој позитивен аргумент, негативен аргумент, критика или било што за ваква битна државна позиција и кандидатите кои што се предложени.